Нашиот измачен народ тоа го знае, гласачите го знаат. Само треба да се освестиме, се разбере, да кажеме доста е веќе и не гласаме повеќе за овие политички криминални структури како што СДС, ДПМНЕ, ДУИ и нивните полтронски привезоци, се разбира, заеднички со нивните криминални злосторнички банди. Значи, кога зборува за бројчани, кога зборува ќе ги вратиме, ќе одиме, еве сега и од ДУИ, Али Ахмети почна да зборува дека се направи ревизија на приватизацијата. Тој тоа го кажува, тоа е све окей, ама знаете зошто? Затоа што на овие луѓе не може повеќе да му се верува. Тие 20, 30 години имаат политички партии, некои како Али Ахмети 20 и нешто години на власт и ја контролира тотално цела Македонија, бидејќи нашите политички, македонските, поготово политички партии како СДС, ДПМНЕ, бидејќи се криминални партии и нивните лидери, поточно премиери, бидејќи ние секогаш имаме до сега претседатели, премиери од македонска страна, тие се неспособни. Кога дозволи Али Ахмети, Али Ахмети да ги контролира и да биде главен во Македонија, можете да замислите и никош да не му верувате на овие луѓе или на овие партии. Една работа.